дали предност. На местото на Кнежевич во игра вратен Слободан Михајловски. Фрај. Нема поени од Фрај. Марија Мицевски, Младенович, Матич, минува Матич, четврти поен за Матијаш Кавадарци. Уште една ќе повторам, актуелниот шампион во Куманово пристигна со подршка од околу стотина најверни симпатизери. Минува Дарко Матич, шести поен за него, само еден.
Макич за ерупција на трибините во полната спортска сала во Куманово. 9-ти поен за Митич. Трета тројка за Куманово и прв тајм-аут за Емил Рајковиќ. 7 минути и 10 секунди до крајот. Серија од 12 спрема 0 за овие неполни 3 минути прават домашните кошаркари. И овие...